Едриличарите од Охрид се жалат дека немаат каде да ги паркираат своите едрилици. Поради новите бродови немаат простор за усидрување на пловните објекти. Револтирани ја одложија и манифестацијата Охрид Лек Сейлинг Кап и бараат што поскоро да запре безредието кое што владее на пристаништето кое е целосно блокирано од бродовите. Упатија апел до надлежните институции да воспостават ред и да обезбедат соодветни услови за спортските едриличарски клубови. Во име на Сейлинг Купот Охрид Лейк Сейлинг Кап, како еден од основачите, сакам да го искажам револтот на беззаконието кое зафаќа пристаништето. Би сакал да се обратам до Министерството за транспорт и сообраќај, да ги превземат сите можни мерки, да се воспостави тој ред, како и стои управата УЈПА да ги превземе мерките за дивењето во Охридското пристаниште. Од Сдруженијето за спортско идрење Акватика Јахтинг, кој е технички организатор на Охрид Лек Сейлинг Кап, вела дека секоја година се зголемува интересот за учество на овој куб во идрење, како од клубови од нашата држава, така и од екипи од странство. Бараат од локалната самоуправа и надлежните институции да овозможат да се продолжи со организацијата на купот. Би побарале од локалната самоуправа и од надлежните институции да овозможат да продолжиме со организацијата на Охрид Лек Сейлинг Кап, бидејќи дел од пристаништето кое сега за нас е на еден начин блокиран од бродови и не сме во можност сите едрилици кои што треба да учествуваат на Охрид Лек Сейлинг Кап да бидат пуштени и уседени за тој настан. Од Министерството за сообраќај и од Капетанијата бараме да се почитува редот кој се воспостави минатата година, односно полот пристаништето да биде доделено на спортските клубови кои учествуваат во Охрид Сейлинг Кап, а другата половина да се користат бродовите кои оперираат на Охридското езеро. Но Охридското пристаниште старо три децени и такако му е потребна нова реконструкција, но изградба на нов крак за безбедно паркирање на се поголемиот број пловила.